Мочи не кажа, че ти там остави ме! Кој е третиот што чекори стално крај тебе? Кога ќе избрам, само сме ти и јас заедно. Но кога ќе се загледам напред по асфалтот, секогаш има некој што куца крај тебе. Не знам дали е маж или жена. Која тоа е другата страна?
Шо тука ли спеше цела вечера, нормално? Какви се боја не шекава тога време по кебе? Не кажеш обидно? Тоа што мораше. Изреагира баш така, како што мислях, ако изреагира. Како така, не ми било срам, боле не сум се родила, што ли сум се гледала на сестра ми, деца да сум раѓала, че ме прокоцкала младоста. Ништо, плесам некои ствари у фаце и рече неке очи да ме види, но крај немаше да правам дојав туга. Ти сте муавете ги поменав пред 2-3 години. Класика родителски муавете. Нова е станува деме на камена, сигурно се премазнала тази вечера. Абе, нека не се станам тука така, нема ти било глупа. Не ме заебава, ајде станува, ајде идеме, баш като цигари трябва да се пробам. Не ме трябва да молам се, ајде, одиме. Не, па добре дојда. Не е многу, ама ќе заврши работа за почеток. Шо ти ја би изтрегна само што живееш? Јас побудала сам. Ќе се смира, не се секира. Седни, Ани. Ќе се смирала. Не ме сме. И боле вино да ме донесеш. Еј, по клупи спиеш, вино саш да пишеш со мене. Ќе се елем без да ми ќе станеш. Хајде зенис грес само. Фала ти. И како се осеќаш? Чула се немалку. Не, рано да прашам. Не, не, ми е лесно, стварно, но... Абе, 20-ти кусор гојан имам, не може цел живот по тук план дивам. На кој ги јавам? Ајде, не искам се правам дека го знам односот тома. Мислиш дека стварно би избркала дома? Не знам, стварно не знам што да мислам. Мајка ми упорно ме дзвони, а не сакам да се јавам страф, ми е што ќе ми каже. Ви шо сте сега за сега? Не, вашно, два сати на работа. Ова си легна малце. Ти ништо опушти се тука, слободна, или ако сакаш да опинам слободна, ма те смајам би. Па, не, фала ти, ама сакам малку само да останам. Да подразме сам до одмора малце. Сепак, фала ти за се. Ей, најдето чому ше не фала ми кажа, е, одмор малце. Mm-hmm.